Јавното претпријатие Водовод и канализација изминатата 2015 година ја заврши со рекордни инвестиции во водоводната и канализационата мрежа, информира денес директорот на претпријатието. Во делот на водоводната мрежа, во сопствена режија, инвестиравме 67 милиони и 500 илјади денари и дополнителни 8 милиони и 400 илјади денари преку ангажирани изведувачи, со што вкупните инвестиции во водоводната мрежа за 2015 година изнесуваат 76 милиони денари. Што се однесува до канализационата мрежа, инвестирани се 9 милиони и 800 илјади денари преку ангажирани изведувачи и дополнителни 5 милиони и 400 илјади денари преку сопствена изведба, со што вкупните инвестиции во канализационата мрежа изнесуваат 15 милиони и 200 илјади денари. Тој додава дека реализирани се и околу десетина поголеми инвестиции на барање на граѓаните, а произлезени од теренските посети на владата. Дел од нив се реконструкција на мрежата на улиците Скупи Јордан Мијалков, улица 2 во Сарај, улица Сердаро трета фаза, како и почеток на изградба на нов водовод во општина Шуто Оризари. Минатата 2015 година дадовме приоритет на реконструкции и изведби на нови мрежи во градот Скопје, со цел надградба на целокупната водоводна и канализациона мрежа на градот. Во новата 2016 година ќе продолжиме да работиме со засилено темпо во насока на подобрување на квалитетот на живот на граѓаните на градот Скопје. Во врска со изградбата на новата управна зграда на јавното претпријатие, директорот посочува дека со засилено темпо се привршуваат работите. Поради временските услови и барање на изведувачот, информира Атанасов, наместо до април, рокот за финално вселување се поместува за јуни-јули оваа година.